Овозможено од Меркур Македонија. Триглав осигурување живот. Само нека прозвучи нешто конкретно. Ве поздравувам од Телма Телевизија. Ние се наоѓаме во хотел Лимак, а ова е нешто конкретно. Денешната тема е прашањето. Дали сељачизмот се шири како епидемија и навлегува во сите структури на обштествениот живот? Вела дека сељаците влегува во музиката, во културата, во бизнисот, во модата, па и во дрогата. Дали сељанките се на цена, а сељаците имаат најмногу пари? Тоа е она што денеска ќе го дискутирам со моите гости. Дали немањето срам, немањето култура, а имањето на моќ и познавам некој на функција, се клучат за популярноста и успехот? Дојдоа ли дивите и ги избркаа питомите? Тоа е она што ќе го разговараме денеска со моите гости. Музичар, водител и поборник за правда, мудрост и морални принципи. Петар Младеновски. Пејач и професор по музичко образование во гимназијата Јоси Брос, Јоце Панов. Собственик на Авалон продукција и виновник за гостувањата на светските музички звезди Ширум Балканов, Бобан Милошевски. Мотиватор, едукатор и поранешна директорка на две скопски училишта, Наде Молерович. Добре ми дојдовте. Како сте? Одлично. Спремни за темава? Добро, на почеток само да се оградам дека не зборуваме нели за луѓе кои што имаат географско потекло од село, туку за карактерна особина наречена сељачизам, односно сељак. Добро. Дали може да дефинираме што е сељак? Познато не е тоа. Ајде. Па сега не знам еве да им остапиме малку на Не, ти пропочнуваш. Збор. Види, како ти кажам, ние во 80-тите и во 90-тите во Дископија, барем имавме еден термин кој што го употребуваме за секој оној кој што не знам, не се однесува културно, не почитува, нема манири и слично, дека е сељак. Тоа беше, нели, општо прифатено и постоеше тука всушност уште една друга, ајде да речеме улична дефиниција за тоа кои се сељаци, тие беа и тие што слуша сељачка музика во тоа време, а под сељачка музика се подразбираше во тоа време некаква ново компонирана, во тоа време таа се викаше ново компонирана, потоа прерасна во или се трансформираше во така наречен турбо фолк, кој што сега дури сам за себе си дава дефиниција дека е поп музика, како стигна до тоа не ми јасно. Дудуше некои работи ми се јасни сега после. Ќе ги разјасниме во текот на емисијава. Меѓутоа тоа беше дефиниција. Значи ако е со три збора, дефиницијата е дека е некултурен и дека слуша сељачка музика. Тука улица другарите дига не биди сељак. Ето, краток пример. Добро. Јоце, хајде дефинираме ти што е сељак. Јас сакам да ги слушнам прво сите да видам таа дефиниција, да ја расчистам, да видам што е точно сељак, што е селанец. Значи тоа од секогаш ми било навистина дилема, ама еве. Еве, ја може да му кажам. Малку ми ја разјасни. Ти помогне Бобан. Сељак е карактерна особина и психолошки профил. И сељак не може никогаш да биде господин, а селанец е географска одредница и ја познавам многу селани кои што се права господ. Тоа е наједноставно објаснето. А и ти знаеш дека е така, ама сакаш да го слушнеш. Не, сакам да го слушнам и добро, и ПЦ ми кажа некој. Навистина, моменти каде што, за кои, јас тоа го знам дека е така, знам дека за кои моменти се нарекуваат луѓето не биди селјак, кога што кажа. Mm-hmm. Многу такви, не само кога ќе плука некој на улица. Сме имала јаво моето друштво и моето обкружување, моето детство, такви, кога сме користеле такви фрази, не биди mm-hmm. селјак. Ама, навистина е тоа една широка, би рекол, како да кажам, тема, каде што за одредена ситуација можеме да коментираме за нешто, дали излегло. Mm-hmm. Дали некој излегол сељак или не? Ајде да конкретизираме, значи може би најмногу околу музиката. Викаат па, дека музиката се познава и многу широк поим. Музиката е многу широк поим, бидејќи знаете денес е многу ова целова како да кажам продукција што порано убаво кажа веќе порано се знаело кој снима, кој работи, порано се знаело кои луѓе се одредени за музика и кои
кои прават музика, кои пеат, кои нели компонираат. Денес тоа дојде помодарство. Може би тоа е начинот да најлесно да допре, да биде пејач, пејачка, да биде автор, да пише текст. Ке го издискутираме тоа со музиката, имам. Поширока е во музиката. Кога... Да, да, добро. А во средно на кого му викаат дека е селјак? Ти што си видел како професор? Во средно веќе, да, кај децата е, ево, пеце што ја кажа таа реченица, е многу, секој дневие, не биди селјак, не биди селјак за многу работи. Например, ако не дава, од средина, ако не дава лист, е селјак. Па и тоа, и ако се испонаша нешто, например, кон професор, ако каже нешто лошо или било како, па другиот ти му каже не биди селјак и ги слушам тие фрази, така да веќе со тек на време ќе направам конкретна дефиниција, што е. Наде, ајде да слушнам, како да се дефинира селјак? Јас се водам секојаш од една многу убава мисла, сакајќи да објаснам му смисол, нели, што подразбира селјачизам или однесување кое што е несоодветно, кое што е надвор од некакви пропишани рамки, кое што сме ги имале вредности, семени, комуникација, значи се е тоа кое што јас на пример често пати знам да го цитирам Караќа, што ја вика што е глава празнија, све е безобразнија. Мене тоа дополнително ми ја отсликува целата ситуација, значи знаете како јас го подразбирам дека селјак е некој кој што сака да се облече во чевлите на другиот, толку многу сака да им се допадне на другите и не е тој што е треба да биде, туку напротив добива една смешна, да кажам, наметка која што во очите на оној кој што навистина ги знае тие повисоки некакви си вредности, да кажам, или ако ние сите се спремиме како суштества човечки да бидеме што поцивилизирани, имам впечаток дека ние одиме надолу, стануваме се понецивилизирани. Сега вика вака, селјакот се препознава по тоа што функцијата му е обратно пропорционална со компетенциите. Дали е така? Па така е. И проблемот е што станува се бетер и бетер. И тоа е необјаснива. Ја сега која дојаѓам на ово, не знам, валја ради темава ми падна на памет, пред 2-13 години имаше Playboy Македонија. И ја дадов едно интервју, она сериозна дуплерица, 7-18 срани тамо. И наслово на интервјуто беше секојдневно ги дигаме нормите во спуштање на критериуми. И во овој контекст едноставно сме како во некој жив песок, да речеме ние која бевме средна школа, средно училиште, црвената линија во аспект на музички вкус беше црвена јабука. Од црвена јабука надоле сите беа селјаци. Кој што слушаат тие? Хари Мата Хари. Значи чак селјаци. И Хари Мата, дури и Хари Мата Хари ги рачунаа за, а да не правиме муабет за овие што слушаат народњаци. Се јас изборам искрено. Добро. Како што беше во тоа време. Сега да речеме ја Хари Мата Хари и денеска е селјак. Мислам селјачки музика? Абе управо ми Хари Мата Хари, или речимо еден Мирослав Илич, кој тогаш бил селјак, за 2023-та тој е сега Френк Синатра. А, така. Шабан Шаулиш за 2023-та е, не знам, Тито. Разбираш, и тука мене ме интересира да даја Господ да поживам уште многу, за да видам дали стварно има дно. Значи, кај живи од песок во тој контекст, а од тука мислам дека се влече се и дека сегашниот момент кој што има сила на моментум на забрзување е дека најголем проблем на регионот во моментов е што селјаклукот и во однесување, и во музика, и во политика стана мејнстрим. Се ја идам во ситуација да стварно мислам дека турбо фолкот е супер музика во однос на овој сега бајага што го крсти да речеме нарко фолк, ова сегашно во завијање. Тоа не е слушливо за уво. Значи, да видиме, и право пропорционално сега тие се мејнстрим, тие се сега мнозинство, тие се мнозинство на улица, тие се на мнозинство кафана. Ајде, Пеце, нека ја продолжи приказната. Пеце, имаме ли дно? Ова е супер, ми се свиѓава нарко фолк. Што значи наркофолк? Бајага, тоа бајага го измисли, тоа е еден неврзен разговор. Тоа со трогате или што нарко? Како беше турбофолкот е дефиниција на Рама Амадеус, да речеме, барем така е запишано. Како беше турбофолкот е појава на или феномен на некритичко употребување на технологијата, а технологијата падна во рација на секој неписмен и неук.
Посебно, за Македонија како посебен пример да не зборувам. Меѓутоа, ова наркофолк е супер затоа што ја лично сум убеден, може ова само моја перцепција на времето беше нели рокери, вакви, такви, ние почнеме така како панк рок трио со Суперхикс, бевме панкери. И сите во тоа време тврда дека нели електрични оргазам, екаве тамо беа наводно другите нели хероин. Не, вистина така, таму беа, не тврдеа, него вистина таму беа други. Меѓутоа тоа не беше другата. Да речеме да го спорт за премногу богати. Тоа се смена време во кој што на најпрвин турбо фолкот се продава како поп култура што е неспојиво. Тоа не можам да го спојам, значи полеко од капански повеќе. Јоце ке ти кажа, е влезен во тие води. Ајде малку него да го слушнеме, значи генерално. Сакам да ги спојам тие такви песни. Ја се чувствувам дека сум викнат за контра. Не, Јоце е шлагер пејач, што го ставаш ти. Да, меѓутоа нели прво почна со поп музиката, меѓутоа генерално знам дека се прешалта и на турбо фолк и така натам. Ајде. Јас моја гледиште ќе дадам. Ајде. Моја гледиште е која сум една генерација што сум многу транзитна би рекол. Фатив од убавото време од поп музиката, од шлагерите, можеби не фатив време, не знам, иако бев дете кога беа на сцена Whitesnake и Deep Purple и можеби него растев тоа време, сакам да кажам, иако сум имаш време на концерт, ги слушал, деве ги носи Боба. Да, знам. И мислам и во тие мои детски генерации, значи имав чест да свирам со некои повозрасни од мене колеги кои ме наведоа во такви пејачи, Дејвид Ковердон да слушам, го сакав многу, значи се почитуваше, имаше, значи сепак таа некоја, иако за мене стварно е релативна работа. Што е селјачка музика за тебе? Ајде, кратко и јасно. Селјачка музика за мене е вака, ако можам да дадам дефиниција конкретна, не знам дали ќе биде конкретна. Мислам дека се што се прави сега модерно, што е модерно, дека е со течение на технологијата. И се е залудно ние да зборуваме затоа што може би после 10 години кој знае што ќе се случува во техно музиката. И ние дали мора... турбо фолкот е селјачка музика според тебе? Прво немам дефиниција што е турбо фолк. Убаво кажа Пеце. Турбо фолк на времето се знаело што е. Сега веќе нема и дефиниција зошто, сега ќе ви кажам. Затоа што многу уметници што сум ги почитувал како уметници што се повозрасни, сега може би 50 години, 60, неважно. Што биле стварно рокери од тоа време заради екзистенција и тоа што функционира така, денес. Така, нели Аца Лукас се префрлил и кажат рокер, не, Аца Лукас е друг случај. Јас зборувам за луѓе што компонираат музика и што биле стварно, тоа се луѓе од песни што правеле на албумите на Цеца. Значи, тоа се стварно... Е, па Бора Джордевич не ли правил песни издржани, на албумот на Цеца? Сум... Така? Што правил Бора? Не пишувал песни за албумот на Цеца? Нема, Бора Оливер Мандич има за Цеца со бил замолен од Аркан културно да напише 2-3 песни. Иначе не да. Сега има, тоа е друга форма, сега за новиот албум има. Така? Бора? Да. Можна, можна. Друго ми е зборот, дека мораме да го пратиме времето, не да преминеме во времето, да не полесе, ама според мене, ако треба да се бавиш со некоја работа, треба да пратиш времето на технологија, а да зачуваш квалитет. Тоа е границата е многу тенка. Дали ќе преминеш во тоа што го зборуваме сега чизам, да прашам, или ќе останеш да екзистираш од тоа што го работиш, ама да одржиш некој ниво колку што можеш да се одржиш. Тоа вика дека безпарицата таа граница е многу тенка. Можеш Наде да се вклучиш. Значи јас знаете како не сум експерт по музика воопшто. Она што мое дуго убо го прифаќа и ако ми е мене убава е окей. Меѓутоа нешто друго мене ме повеќе во контекст на тоа ме загрижува во однос на какво е тоа влијанието на младите, особено на девојките кога слушаат, ајде слушаат, можеби е слушаат, нели? Меѓутоа да гледаат. Кога гледаат секој сака да предизвика внимание, нели, во јавноста особено. Дали на ваков или на наков, ние го избравме да го следиме начинот каде што се повеќе, па секоја разголена жена е атрактивна за секого. И за дедото, и за бабата, и за... А да не зборувам за децата, така? Значи, сакам да кажам дека убаво е да се има убава музика, ама и тој што интерпретира да биде на некој начин, затоа што пораката се праќа. Кога сте вие на јавна сцена, ја праќате пораката. Значи, сега ние, зошто имаме вакви девојчиња денеска? Зошто имаме вакви девојчиња денеска? Па, девојчињата наши денеска, девојките, за жал и повозрасните жени, може би сакат да изгледаат многу младо. Не, ние не можеме да се одбраниме од времето на нели природното
доаѓање во нека зрела возраст. Напротив, мислам дека ни се наметна тоа сите да бидеме млади, сите згодни, сите убави, сите. Да, значи дека староста или зрелоста е веќе некаков си, нели, срамота е тоа да бидеш. Или е леле катастрофа. И се нашите млади да не се ботоксира, така викаат. Не се ботоксира, не става, така. И сега знаете, децава нормално сакаат да бидат тоа што е на цена, што се цени. И се спуштат критериумите, одат долу. Е, сега, ајде, јас, пошто вие многу почнавте по музиката, а мене ми беше подолу во целово сценарио. Сакав да прашам, значи, обично викаат дека дошле провинцијалциве, па го испоганиле градов. Дали реално се поопасни тие провинцијалциве кои што шират, не знам каков селјачизам, или поопасни се оние кои што се родени во град, ама па се селјаци? Поголеми господа имаме и по селата, и по помалите градови, отколку што имаме. Дека јас сум од Македонска Каменица. Не тоа, јас имам, нели, јас сум роден, живеам цел живот во Скопје, навивам за Вардар, слушам скопски бендови, така. И сето тоа, меѓутоа знам моите пријатели кои што се исто моја годишта родени тука, кои што се селјаци. Ден-денес не ги сменија тие своји навики, тој свој мајндсет, а од друга страна познавам луѓе од други градови кои што се прекрасни джентлмени, господа и така натаму. Викаат дека генерално зборуваат и дека ако го задржиш диалектот, си селјак. Дали е така или не е така? По младите, гледам што се од други градови од Македонија, што учат, студираат во Скопје, гледам дека сакаат со гордост да го задржуваат диалектот, што не беше например, порано. А зошто го прават тоа? Па не знам зошто така... За инатна скопјанишчата. Така ли? Е, дали тоа е локал патриотизмот, да го така, рече? Не, тоа е селјачки или не е селјачка? Не е тоа селјачки. Јас би рекол вака, дека диалектите се богатство. Јас мислам дека треба да се зборува не на ниједен јазик градски, односно жаргони, треба да се зборува на литература македонски јазик. А, така е. Што тоа не значи јас дека не го почитувам својот град од каде што сум дошол и својот диалект. Не, да, и обратно напротив... има. Викаат вака. Уште нешто да прашам. Викаат дека кога нели ќе дојдеш од мал град, ќе дојдеш во големиот град во Скопје и ќе рече видеа селјанкава збори скопски. Ајде да те слушнам тебе. Да, кога ќе се вратиш во својот град, е најчесто е така. Да. Обратно има. И тоа е не биди селјак. Не биди селјак, збори си штипски. Отишла во Скопје, се враќа во Штип, зборува скопски, викат гледа ја селјак. Да, дефинитивно. Ти го држиш твојот акцент. Ја имам една молба, ти да не бидеш Талја Џафери, да ми даеш една реплика, пошто на тема на ова сега што го дискутираат колегиве. 100% се слагам со Пеце, немам што да додам. Само би го повторил истото. Јас сакам да се вратам пак на претходното. Ајде. Да го подобјаснам малце од моја гледна точка на гледање и од мој контекст, затоа што секој што не гледа тамо од другата страна, има морално право да каже зошто јас сега, рецимо, ако ја слушам Теодора Джахверович или Цеца или слично, Крлеуша, јас сум селјак и што си ти во случајов над мене. Сакам да го објаснам тоа малку и посериозно, пошто емисијава е неконвенционална, али некои работи во животот се математички прецизни. Значи, математиката, изразена во цифри, зборува дека е една прекрасна земја, као Југославија, која не се распадна, него Југославија као земја е убиена. Дека од 10 души што зеле пушки да војуваат, имаш еден што читал Алан Форд и што слушал Екатерина Велика или Joy Division, сите останати 9 се тие што оделе на посело у пола 6. И тоа ми дава за право да мислам дека урбаната култура е таа што го движи светов и регионов напред. И жалосно е што веќе можам да кажам дека не постои урбана култура дури ни во мејнстримот. Во мејнстримот завладеа тотален кич во последниве 7-8 години. Но а иначе за ова што го кажа за прашање во стварно таа оптеретеност од тоа дека главниот град е град, а дека се останато е село, е неверојатно колку е во Скопје поизразена од било кој друг град од Вардар до Триглав, што е доказ на некоја голема фрустрираност на нас македонците, а фрустрираност веројатно доаѓа од неизживеаност. Не можам како другчие да го објаснам тоа. Само во Загреб можда
и можда на Пеце му е познат, ако прати фудбал, тој израз. Само во Загреб имаат еден израз пургери. Пургери значи автохтони навијачи од Загреб на Динамо Загреб. Значи, ти можеш да навијаш за Динамо Загреб и ако си од Осијек и од Винковци, али пургери се стари загребчани. Тие се оптеретени и овде се оптеретени. Се, ја не знам, ја живеам скоро 40 години во Скопје. Јас да глумам во Скопје по акцент поголем скопјанец од скопјаните. Тоа значи, не викаш... тоа не е никакво достигнување, ме разбираш, да не се лажеме. Полесно да те прифатат во друштвото, ама... да не викаат сеќа кога гостивар дошол, па ќе ми соли памет, затоа што фрустрациите на скопјаните. Види се, кој е селјак, кој не е селјак, мислам дека збориме за некои други параметри. И мене... Се обидам да го испровоцирам, да. Се држи. Па не! Ето. Наде, како е во школа, значи кога децата доаѓаат па имаат диалекти, дали им викаат дека се селјаци? А секога, како не им вика децата, да, затоа што се искрени, тие мислат тоа што го слушнале од нивните родители кои се селјаци, тие автоматски ќе го направат. Добро, како се надминува тоа? Во школа? Како се навикнува во школа? Тоа се навикнува дома прво. Значи во училиштата денеска, особено ако зборуваме за Скопје, нели? Каде што имаме наставници кои што доаѓаат од цела Македонија. Ние сме нели отворени. Сега замислете во едно училиште имате 2-3 наставнички или нели, пошто доаѓаат нормално. Така. А имаше еден различни, таков статус. Имате различни и сега јас прифаќам. Како викате кога доаѓате негдека, јас кога одам негдека надвор во државава, јас се прилагодувам према правилата кои што ги имаат тамо каде што се. Кога одам, кога сум нели на работа, јас ќе гледам да бидам тоа што треба да бидам пред моите деца. Како треба да зборам литературно македонски така натаму. Е сега знаете ако ви дојдат наставници кои што зборуваат друг диалект, апсолутно е богатство, ние не го подценуваме. Добра. Дека е, меѓутоа мора и треба, не мора, него би требало да се води сметка затоа што има тука 30 деца кои што доаѓаат од различни места и сега знаете како едноставно се давате збрка таму меѓу децата и дозволувате и тие да ве етикетираат, бидејќи нели како општество сме малце такви. Значи наставничките треба да зборуваат на македонски литературен јазик, абсолютно, а да не им се обраќаат на диалект. Па еден услов за да се вработиш во образование е да зборуваш нели македонски литературен јазик. Тоа се полага, као знаете ке нас е тоа по форма добиваш ова, ајде си положил и така натаму. Меѓутоа јас мислам дека за да треба да имаме ние една стратегија државна каде што сепак јазикот ќе си го чуваме. Ама ќе ги почитуваме и оние што зборуваат штипски или од Виница или не знам каде, затоа што е убаво да си слушнеш ти диалект. Меѓутоа, кога станува збор места... за институции, кога станува збор за јавни настани, ама снеше јас легувам во банка, на пример, и мене во банка ми викаат: "А, молам, а што? Што рече?" Мислам, замислете, мислам и тоа е таков однос што е, на пример, не. Значи диалектите на во институции да не се застапени. Па да не викам јас. Ама и скопскиот диалект е прво. Прво, скопскиот диалект е многу далеко од литературен. Не, македонски јазик. И треба да се најде, треба да се најде некоја златна средина во која се потполно се сложувам дека мене не можеш да ме натераш. Јас зборам македонски и југословенски од времето кога што. Па да, мислам од времето кога што сум зборал 75-та година. Мене не можеш да ме али се сложувам дека во институциите треба да се најде некоја златна средина, ама тоа госпоѓава што го кажува дека скопскиве деца, јас случајно сум налетал на некои форуми на интернет во кои се бунат скопски да, мајки, да, добре, скопски, така. Значи скопскиве деца што ги нарекуваат селјаци, децава кои што доаѓаат од Штип, од Валандово и зборуваат на диалект, исто така скопскиот диалект е далеко од литературен македонски. Може би едно дете од Струмица, ако родителите викаат дома скопски, рука, зуб, три автобуси поминава, не застанава, мене ми е тоа исто смешно. Колку што нив им е смешно и Оце Штипски ја го збори. Да. Така да се најде некоја златна средина, ама ние немаме за многу побитни. Кога зборам, извини, не мислев на скопски, нема никаква проблем. Фигуративно го. Јас имам и друго прашање, што е скопски или што е скопско дете? Чувачи не знаеш. Не, знаеш зошто? Знаеш зошто? Затоа што нели јас сум веќе 24-5 години во Скопје. Сум, значи повеќе од мојот живот сум тука него таму кај што сум се родил. Јас барам до сега процентуално тие што се нарекуваат скопјани, јас не сум видел еден да има дедо да е скопјанец.
Дали ме разбирате сега? Што е формула? Само да се родиш овде? Дали тоа веќе се нарекува? Дали веќе мојот син е веќе скопјанец? Затоа што е роден овде? Интересно. Таа дилема ми е од секојаш. Чекај, кој си ти? Кажи ми, татко ти каде е тука? Каде е дедо ти? Кажува место, поима првпат го слуша. Од Девер. Ако не дедо, прадедо. Значи, дај да видиме, луѓе, дали стварно има историчар да каже колку Скопје има, што од кога постои Скопје, од првата куќа е овде. Јас тоа многу сакам да го знам. Не стварно, ама ме интересира како едукативен процес за градот, сакам да го знам. Данило Куцевски има многу веревати. Сериозно сакам да ова, не го зборувам со некоја си фрустаја, мислам, нема напротив. Него сакам да знам бројка пред 100... Ја наистина не знам од кога почнува Скопје да... Еве, Пеце може ли знае? Пеце, од кога е првата фамилија во Скопје? Како настанува Скопје? Ако од Кумана и од Кратова. Не, друго ми е зборот, Пеце. А ние немаме ни еден автор од Скопјанец овде? Не, ово сум сериозен. Сакам историчар да ми каже... Во изумирање. Може да кажем јас нега. Да, значи, прва сега во емисијава, например, не имам потреба, него треба да кажам дали сум Скопјанка или не сум, затоа што јас никогаш себе си не сум се доживувала во однос на другите. Јас сум од Скопје, па гле каква сум. Не ме разбирате? Јас секогаш сум викала, јас сум родена во Скопје. Добре. Моите потекнуваат од Кичево. И точно сум го кажувала тоа место. Не, ова Јоце што го каже... Теоријата на Јоце... Ова Јоце што го каже е стварно гениално. Значи, ја може да бидам селјакот од Гостивар, иако 40 години живеам во Скопје. А керка ми која е родена во Скопје, она е Скопјанка, значи јас сум заедниот овде. Исто и ја. Искрено, разбираш. А ја прашав Снежа, бе викам, Снежа, најголемите фрустрации во Скопје излегуваат од такозвано Дебармало. Дали знаеш Дебармало? Зашто се вика Дебармало? Зато што ти од Дебар дошле и го населиле и се вика Дебармало. Само нека прозвучи нешто конкретно. Значи, кој според вас, односно кои селјаци вас ве вадат најмногу такт? Имам тука една тетоважа што треба да ја покажем, Бобан. Ајде, Пеце, кажувај кој тебе те вади најмногу такт. Не знам што, кај да трнам овде, ова е доста интересна листа. Еве, да речеме, воедно ќе ги ставам овие што не чистат измедот кучиње и што тресат капиляри на семафор. И ова е интересно, кој се фали, кој се знае во државата и колку пари заработува. Да. Не можам, Пеце е пред мене и се ги бира најдобрите. Можеш ти да си повториш? Да. Па се јаш. Добро, после? А најмалце кој те нервира од овие селјаци? Најмалку, да речеме, селјак кој зборува на диалект, вакво нешто не го дефинирам како селјак. Добро, одлично. Уф, Наде? Мене овој селјак што тресе пепелјара пред семафор, пред некој ден еден така отвори, еден паш финтечко беше, мислам така, добар, ако ја отвори ми падна оценка да веднаш. Дали го изкоментира? Беше Нокија, не знам, тој сам си ја отвори вратата и си ги фалита. Ама ти да му речеш селјак еден, бре. Не, јас сум слушнала кога возам и ако треба да предем, му викам, плиз, дај пушти ме да помине, и овако викам, нешто покажу ја. Добро. Да, значи, ова е. Еве да речам да не се повторуваме, селјак кој што тресе пепелјара, потоа да прашам нешто. А јас сам сум на 5 минути сам да прашам. Добро. И да прашам остана пола сат во тоа. Значи, и тоа е непочит. И тоа е она јас да си ја завршам, нели, работата, тоа е второто и да кажам дека овој што следи цело време некои трендови, а уствари не го бива. Добро. Јоце, тебе ќе те оставиме на последно место. Стој. Последен, да. Дајте, Јоце. Јасно сега. Ти си. Уф. Па ова ми е многу интересно, селја кој се фали за број на легнати девојки и спиени пива. Сели со своите проблеми. Кој што слуша секојдневно, тоа сакам да кажам. Ова е од нашето секојдневие, мора да издвоим. Добро, добро. После? Овие што се буткаат преку ред, нели, да прашаат нешто. Па, ајде, да може би и тие. И уште некој? И уште... Па е малку специфично, ако го кажам. Ајде. Може да биде лошо сватено, ама... Еве, кој никога ще се фаќа за джеб. Добро, образложи. Специфично е да го кажам. Тоа што значи? Пошто има луѓе и што немаат, па не се фаќа така. Малку е деликатно, ама кога знаеш дека знам јас на што мислам, така да
Затоа, ете, ќе се дрзнам да го кажам, ете, да го прочитам, ама сепак не е така како што е напишано, туку... Знаеш дека има, ама се чека некој друг конкретно, да го части. Да. Така ли? Е, тоа е, не се овде дефинира тие што немаат. Така, мислам. Така, не се дефинира тоа. Провокација е ова. Ама дај да ја озбилиме малце социолошки работава. Значи, овде стои последно селјак кој бара гратиси. Тоа е еден својевиден феномен, затоа што гратиси најмногу бараат градските селјаци, најбогатите. И тоа е некој статусен симбол во кој ти седиш на маса и збориш дека кој знае колку пари имаш и си заработил, али дека за тебе не е никаков проблем ти зелени крави сграти да најдеш, пошто ти си многу јак. Значи, тоа е селјак пар екселанс. Покажи ја тетоважата. Добро, тетоважата си има друга филозофија и друга приказна, али ај. Чекай, стој. Не, ама тие луѓе не барат грати си затоа што реално стварно не, сакат. Не, статусен симбол е тоа. Тук не само на другар му да каже, ако е директор Истоп, другар му. А, ја го знам, да. Бобан ќе ми даје гратиси. Не, тоа е статусен, тоа е статусен симбол. Он е прејак. Он е прејак за да купи карта. Значи, он е прејак, место да каже, јас сум преголем господин за да добијам гратис, он вика, јас сум прејак за да купам карта. Предходно имав гостин, кој што рече дека генерално турбофолкот е тој кој што го донел селјачизмот во нашата држава, заради тоа што рече дека турбофолк не е само музика, туку е начин на однесување, начин нормално на размислување, okay, начин okay на не знам, на однесување и така натаму. Значи, заради тоа, еве, вие сте музичари, па можете да искоментирате. А тебе те викнав намерно, заради тоа што знам дека пееш со тие такви турбофолк пеаш. Па не, па тој е како кошката и како може турбофолк да го донесе селечизмата, а тој турбофолк треба да го прави некој што е, нели? Еве, не знам да ми кажеш, јас не се, мислам, малко ми е... Така, не се согласен заради тоа што потекнува таа музика. Не, за мене, за мене. Јас ти поставам сега едно директно прашање. Дали некој ти се обратил тебе дека пееш селјачка музика или дека си селјак затоа што? Уф, како не. Така? Уф, тоа, како реагираш тоа, на тоа? Веќе па нема што да. Што се браниш? Знаеш како се бранам? Со моите албуми. Затоа што викам, не ти си селјак што не си слушал мојата музика што е творам. А тоа што ти си селјак, а ја морам од селјакот да земам пари од дискотека. Ја не сум крипе, друже. Ти ја сакаш таа музика, ќе ти ја пеам од што сакаш, во шатор ќе ти пеам, немам проблем. Затоа што јас сум решил да живам од ова. Кога би имал друга екзистенција во животот, јас ќе ги елиминирам, ќе правам албум и ќе ве соберам луѓе што јас сакам да ја програм таа музика, ама не живеам од тоа, така? А пошто јас се наоѓам во ова лудо време, а сум решил дека јас ке прва екзистенција ќе ми биде музиката, така, помисла тие настапи и било што. Така, е сега јас сум среќен што во последно време, и тоа е последната може би година-две, чувствувам дека се враќа таа убава музика, дека младите, тоа го чувствувам сега во школу. Често, пошто сакаат, кога одам на часови во гимназија, тоа се сепак генерација што е од 15 до 18 години, таа е многу влијателна сега во... Да го прашам Бобан. Бобан, ти дали би бил менаџер на некој турбофолкер? Не, затоа што мене да ми бидеш. Не, ама не работиме ние сме промотери кои да прават концерти низ цел Балкан и работиме со Каролина затоа што со Каролина е наша. Ние сме практично фамилија и сме израснале заедно и тоа е тоа. Да се вратам на го спомнавме човекот ни крив ни дужен Аца Лукас. Аца Лукас снимил едно 4-5 блювотини песни, крварим, тражим дзид да главом ударим. Така е, да, ама од друга страна Аца Лукас да речеме е стар рокер, така, прав хеви металец и за од трите концерта на Авалон што ги правеше на Iron Maiden во Београд. Аца Лукас два пати по 1200 евра плати ложа за него и за цел бенд, иако можеше и за наш грб преку салите да добие гратиси. Аха. И Аца Лукас е господин човек во споредба со оваа багра сега што е на сцена. Ја мислам, ја имаме изјавата на емисија. Па мислам, не ги гледам ја работите црно-бело. Значи, не може да се гледаат работите црно. И Аца Лукас исто, ако го прашаш ти во четири очи,
Аца Лукас би рекол, јао, брате, ја да могу да живим, ја би само хеви метал албуме снимал. Али тоа овде никога не занима. Без парицата си го прави тоа да почне да се... Не разбираш, сега, не е Аца позитивен лик во приказнава. Само сакам да кажам дека има многу понегативни. Имам тука е поговорки и цитати кои што генерално се поврзани со селјачизмот. Сакам да ги прокоментирате, да видиме, сега ќе се извлече по едно, за да видиме дали ќе имаме од овдека некакви заклучоци на темава, иако да знаев дека све на музика ќе свртите, па ќе викнете некој политичар, слободно на сите. Заради музиката, бе, ти овде требало во емисијава да викнеш и некој дете од 17-18 години. За да оно да ги каже, не ќе ни да дојде, ќе да ги каже своите размислувања на темава. Може да ќе рече стари сте вие, ништо не знаете. Нема да сакам да зборам. Ајде. Наде, почни со твојата поговорка или цитат. Ајде. Оф, леле, омилена ми е баја. Ајде, која е? Мене ова. Никогаш не ја подценувајте моќта на глупавите луѓе во големи групи. Многу е голем. Значи, мог да ти се собират неколку и да те направат салата, страшна работа. Значи, не е само, колку сега јас е разбрав нели целава поента, не е само во фолклорот, во турбофолко да кажуваме за селјачизми. Јас го доживувам повеќе како, знаете, на луѓе кои што се однесуваат needucirano, во смисло кој што немаат манири на добро однесување, на една дама да ја отворат врата, а не да се тепа во лифтот побрзо пред мене да влезе. Така, ако ме види дека носам нешто да се понуди дали можам да ви помогнам. Јас тоа го гледам како еден манир кој што ни се губи и го немаме, а го имаме се повеќе примитивизмот. Дали моронство, како се идиотизам, не знам што и се зборува. Меѓутоа мислам дека ние дозволивме да навистина. Е, па тоа што ми беше и воведо, дали влегоа дивите ги избркаа питоми. Да, точно тоа. Затоа што знаете како, ај сега тоа да не се мешам, јас не можам да докажам, па стварно кога не можете некому нешто да докажете. Колку и да реагирате и да правите и сакате да ги менувате нештата, не можете, вие не допирате затоа што треба да бидете на истата фреквенција, да бидете на истото ниво. Така. Ајде, Јоце, тебе што ти се падна? Па една многубава германска поговорка вика целата зграда страда под лош покрив. Пак ќе кажам, еве токму од оваа поговорка ќе знам дека во Македонија ние можеме не 100%, ама 70-80% да ја решиме работата за да не биде младината како што посакуваме. Што ти пишува тебе, кратко и јасно? Јас сега на многу работи да реплицирам, не се согласувам со многу работи, ама немаш време сега. Ајде реплицирај. Ќе ти требаат час-два. Не, во однос на тоа, ја на пример никогаш не сум направил компромис со друг стил на музика кој што би ми донела повеќе пари. Сум се одлучил за ова, макар останал и сиромашен. И тоа го терам. Така што кој ќе чуем наш еден куп и твои колеги слушам кои ќе ми дојат или на концерт или на свирки негде и ќе речат: "Абе знаеш, јас сум рокер, ги имам преде плочи Металики, тоа Пантери, све ќе ми каже. Ама ете друже, тоа е заглево. Ја не го оправдувам тој момент и не можам да се согласам." Тоа значи дека или работите нешто што не ви исполнува или Јоце, ти? Не. Не знам како да го објаснам. Не, бака. Прво мојата музика што јас ја преферирам ја пеам е, убаво кажав на почеток, шлагери, така? Тоа е една музика... Меѓутоа, можеш да испееш и некоја турбофолк песна, така? Не, тој пее на тезги, сака да каже дека на тезги пее се, затоа што тоа публиката го бара од него. Е, не го сватив. Јас тоа не го сватив што сум. Ја таа девиза не ја познам. Не мора баш се, нели? Сепак, јас сум личност кој го градам својото име и презиме на... Значи, не мора баш се, нели, по секоја цена, него зборот ми е друго. Ако сум се одлучил да живеам од ова и да ми биде примарна екзистенција, тогаш морам да се... Ке ти кажам, Пецо, точно од каде ја црпам ова пример. Еве, сега сум во училиште во школа средно со деца кои се, убаво кажав, таа генерација, што е многу важно. И носам гитара на часови, сакаа да носам деца. И ајде, викам сега, вие што ќе пеете, сакам да знаете сите, нема логика јас да ви пеам од... Гледам дека тоа ме радува, сакам да кажам дека децата што им пласираме тоа слушаат. Зошто? Што им пласираме? Е, па сега вака ќе кажам што ми е феномен. На пример, има генерации од прва до четврта година многу различна. Иако од 15 до 18 години, ама многу различни се. Некои генерации го слушаат тоа таа што навистина ми се запел некогаш песна турбофолк. Се повреќа таа музика што ги сакаат овие, не знам. Дали си им запел на час турбофолк музика?
Турбо фолк не. Турбо фолк која не, си зависи ја запел, која што е така близо до турбо фолк? Мене ми изненадува што, например, ете тоа е тоа. Успеа филмот со Тома. Како дали една... Тома е турбо фолк? Не. Не. Би рекол, филмот со Тома успеа и сега децава сакат песни од Тома. Дали ме разбирате? Значи, тоа е тоа токму и мојата погрешка. Ух, сега на крај стана жестоко. Значи, можеме, зошто мораш еден филм од Тома да промени во кафаниле. Добро, не е тоа. Почва да се слуша Тома, почва да се слуша Тозовац пак од таа музика што можеме да. Добро, се вратил еден тренд кој што го мерим е друга поентата. На пример, ја имав едно непријатно искуство со мојот син кога беше четврто или пето одделение, беа на некаква екскурзија и наставничките велат во Охрид, беа во Палас, не знам кај беа во кој хотел. И има некаков надпрар на нели кои какви хоби има, нели свирење инструменти, некој како надпрар од типот на не знам своевремено М2 кој што знае да пее и така натаму. И излего еве денешните победници се тој кој што ја изведал песната. Немам ништо против момци, нека си работа, а само не можам да се согласам со тоа што го пеат. Песната се вика Марадона. И сега вака на прво гледање си кажа, и браво, некој направил песна. Не сум чуела таа песна. Во спортот. Имам нечуено. Па пола од текстот е кокаин, оружје, калашникови и... Се вративме ние на почеток на дрогата. Знаеме како ќе дојдеме до поентата. Ама не можам да разберам како тие луѓе кои што се директно... Јас сум човек исто од таа фела. Јас сум дипломиран професор по руски јазик и книжевност, иако не активен. Меѓутоа, како можеш да... Е, ајде да слушам. Што музика треба да се слуша во школите? Квалитетна. Се знае што е квалитетна. Ние на времето во основните училишти имаме предавања за тоа што е кичи шум. Ја не знам дали тоа го има сега, кога има граѓанство предавања, етика предмети. Што мислам дека што е морално, што е добро? Дали е добро да земеш 300 грама кокаин и калашников да пукаш во лис на прослава на емисија на друга. Не, ама тоа е. Тоа стана... Па тие имаш сама ставено дрогата во најавата на емисијата. Имаме и некултура и кичи, сењанки и сењанки. Ама некултура и кичи стана мензим. Значи, почнаа концерт на Цеца да продаваат како во делот за култура во еден дневен вестник, да не го именам, ствари магазин. Не може да биде тоа. Постоја некои правила, веројатно, на однесување на некои норми за што учевме ние. Зашто ги учевме тогаш тие работи во основно во средно? Што се смени? Влијанието е многу големо. Како дојдовме? Влијанието дома. Значи тоа е еден огромен круг, да, медиуми. Да, сме. 10 години зборам, 15 за тоа. Уште кога турбо фолкот не беше толку голем. Дали не има спас? Па, сега сме заплавени, да рече во Жилакао. Нема да видиме, да поживиме уште едно. Јас сакам да живам уште едно 30 години, да видам што ќе се дешава за 3. До кој степен се спуштија критериумите? Ова сега, што е мейнстрим, што продава најмногу, ја не се срамам да ги кажам поради тоа што сум во тие денови во Охрид со Охрид Колинг, паралелно се и тие евенти како Бресквица. Кажувај, кој продава поише карти? Бресквица. Дали Цеца продава поише карти или твоите концерти? Значи, Охрид Колинг продава најмногу карти, да не се лажем. Али, исто така, по 2-3 илјади деца, што е трагедија, јас отидов да видам еден од тие евенти, Релја. Добро. И Бресквица. Има некоја Теодора Джахверович. Да. Има уште една која е на Т, а не е Теодора Джахверович. Тие продаваат по 2-3 илјади карти, али најжалосно е што има деца од 7-8 до 15-16 години. И мислам дека атомска бомба ни следува за едно 2-3 години ако продолжи овака. Али ајде се вратиме на ова. Ова ми е многу секси и значи и вика сите луѓе се глупави, но попаметните барем се свесни за своето незнаење. Ова е гениално. Не е што со да знаеш колку си паметен, него работете е да знаеш што не знаеш. Тоа е еден од најголемите квалитети во живеачката. Боето? Кажа што имам, кажа. Прочитај го, тоа пак ќе завршуе. Држете се за власта како до оган, не премногу близко за да не се изгорите, ниту премногу далеку за да не ви биде ладно. Да. Ама кажал нешто што на дело се практикува еден денес и тоа е така. Али ова од Џон Криз јас си го земам. Ти го земаш, гледаш, ке го донесеш. Како толку ми падна ова? Колку го сагам Џон Криз. Јингл, одиме со подароци, завршуе. Само нека прозвучи нешто конкретно.
И еве веќе сме на крајот, значи дојдовме до некои одредени заклучоци, на крајот ќе ја завршиме целава тема со по еден заклучок од нашите гости. Дечки, значи да завршиме, јас ќе ви дадам подароци од нашите драги пријатели Меркур, значи слободно можете да поминете, а ние ќе ви дадеме и подароци, еве затоа што бевте супер гости, повели. Благодариме. Што се имате, исто така ќе добиете и оваа паста која што е нова на македонскиот пазар, значи чисти се. Дали чисти селјачизам, тоа ќе проверите, па ќе ми кажете. Може? Добивате да. Сите? Благодариме може, значи, много. Супругата да проба. Да видим што. Да. Окей, на крајот прашувам, дали е возможно? Затоа што рековме дека целото општество не е, не знам, задоено или контаминирано со селјачизам, дали е воопшто можно селјак или селјанка да станат господин и господја? Колку време им треба и дали е возможно? Да не испадеме селјаци. Да на дамата. Ајде. Значи, јас мислам дека ако си веќе, значи за да станеш човек вистински, ако не е тоа поентата, треба да си признаеш што си и што не си, нели? Докаде сум? Ако си признам дека нешто ми фали и гледам дека не се вклопувам, можеби нешто ќе променам. Ама ако сум само бендисан и мислам дека сум најпаметен, најдобар, најубав, јас сум секогаш во прав, тогаш тешко. Значи прво треба да се освестат селјаците дека се селјаци, сите па после да работат на себе. Сите ние да се освестиме дека кои сме што сме. Многу тешко ќе биде тоа. Добро? Да. Пеце? Крато ќе бидам, значи култивираност на селјаци, селјачизам е процес кој што кај нас треба да започне, требаше да започне многу одамна. За жал го живееме другиот процес, се уште процесот на примитивизам или на како беше на топлиста неопримитивисти, така се нарекува во една нова форма. И тој е процес кој што нема се случи на здравје, кој што нема се случи скоро, и ако решиме да работиме на култивираност на искоренување на селјачизмот, треба да почнеме час поскоро, и тоа ќе биде процес кој што за жал нема да трае кратко. Ќе трае со децении. Ајде. Кратко и јасно. Мислам дека не може, затоа што негативните особини кои што ги носи името на емисијава се работа која е претежно секој ја влече од ДНК-та и од педигрето и од домашното воспитување додека бил дете. И тоа се едни процеси кои што секој пристоен психијатар ќе ти каже дека треба многу да се лечиш за да ги смениш во поодминати години. И мислам дека може формално нешто тука да проба да се смени, али суштината останува иста или ќе пукне кога тогаш. Така да мислам дека не може. Уф, има ли спас, Јоце? Ти можеш да влијаеш на децата барем во школа, кажи. Како? Еве како, кога од овој тип на емисија или од овој тип на разговори ќе има на сите останати. Тоа сакам да слушнам. Ете, токму така ќе се оправиме, затоа што не можеме да се оправиме, пак ќе кажам, 100%, ама делумно и голем процент можеме да барем да знаат овие млади генерации што е исправно и што не е исправно. Тоа е многу многу важно за еден млад човек да знае дека нешто и да има совест, грижа на совест да му проработи дека он направил нешто недобро денес. Ви благодарам многу. Фала ти. Здраво.